Добро вечер, почитувани гледачи. Ново понеделничко издание на 24 анализа. Понеделнички штрајк на Синдикатот за образование. Денеска штрајк во училиштата и во градинките. Според најавите и утре ќе продолжи штрајкот на СОНК. На оваа тема вечерва во живо ќе го вклучам заменик министерот за образование Лулзим Алиу, кого веќе би требало да го имаме на линија, а во студиото ги најавувам да го имаме. Алиу, добро вечер. Добро вечер, добро ве најдов. Ке ми остапите некоја секунда да ги најавам и останатите соговорници, учесници во вечерашната емисија. Бране Петрушевски, ВМРО ДПМН е пратеник, добро вечер. Добро вечер. Миле Талески, СДСМ, добро вечер. Добро вечер. Алберт Муслио, добро вечер. Добро вечер. Најави веќе, ке остапиме некоја минута простор на Алиу. Сакам да го прашам, штрајкот заврши. Какви се оценките? Револтот е голем кај родителите, би кажало, особено кај оние кои што имаат деца во градинка. Разногласие имаше, се прима, не се прима деца, треба да се згрижуваат, не треба. Сублимат на денешниот ден од перспектива на работодавач Министерство за образование. Па вака, денеска, значи од страна на СОНК беше организиран штрајк, кој е уставно право, гарантирано уставно право, демократско право на секој вработен во образование и нормално и за градинките и во култура, тоа веќе повеќе институции, повеќе синдикални организации најавиле и денеска одржале штрајк, но од гледна точка на министерството ние имаме информации дека во некои од училиштата и се одвивало настава, биле тука учениците, било тоа да се во средни некои и во основни училишта, каде што се реализирало настава, иако во поголемиот број денеска штрајкувале. Но се надевам дека во наредните денови ќе се седне да се преговара и од страна на синдикатот, бидејќи од страна на министерството веќе постои подготвеност да се седне, да се разговара, да се изнајде решение, све со цел за да не се губи од наставата, бидејќи нормално како што и денеска веќе имате такви информации, родителите реагираат бидејќи нивните деца треба да местото им е во училница, местото им е во училиште и таму треба да се најдат, бидејќи за поради пандемијата знаете дека во зимскиот распуст малку неколку дена веќе има изгубени, ако продолжат така ќе им останат некои содржини сигурно не изработени. Да, али ќе ве прашам како ќе се надокнадат тие часови. Дали до овој момент имавте некаков директен контакт со СОНК, бидејќи најавено е дека и утре ќе продолжи штрајкот? Да се седне да се преговара, значи веќе е најавено. Денеска неколку пати имале директна комуникација од страна на министерството со председателот на СОНК и вечерва тие се заедно, но на некои дебатни емисии, значи во други медиуми, но тоа веќе во ниво на дебата, не е во ниво на преговарање, бидејќи знаете дека за преговарање тука е вклучен и самиот премиер и министерот за финансии, вице-премиерот за економски прашања и нормално екипата таму што ја представува СОНК. Се надевам дека веќе за утрешниот ден е најавено, но не знам дали точно ќе се појават представниците од СОНК за да седнат да разговарат утре. Владата веќе има и редовни седници кои ги одржува, дали пред или после тоа би сакал значи да се седне, дека и ние како министерство сме заинтересирани да се реши статусот и прашањето на наставниците. Да, Алиу, од СОНК денеска обвинија дека сепак се соочиле нивните членови со притисоци. Дали ќе има казни за професорите, за наставниците, за вработените во градинките, што се приклучија и го поддржаа штрајкот? И дали воопшто во некој училиште или образовна институција, бидејќи законот дозволува, поставивте заменски наставници? Јас не би рекол дека имало притисоци.
i uopšte nemalo ni od strana ministarstva takvi pritisoci, od strana ministarstva to se bara, znači to što so zakon e, na učilištata, mesto to ili dejnosta im je za da organizirat nastava. Da, no so zakon v isto vreme, ali no so zakon je zagarantirano i sustav pravoto na protesti na štrajk. Da, no ako se vodime od načelota deka pred se učenicite, znači v ova gledna točka nije nema kade što ne se ka, e, dopina točka kaj što ne može da se dogovarame so son. Znači nije sme podgotveni da sedneme, ama ne to da bide vo šteta na učenicite, na decata. Tije može da iznadat rešenje za da sedna, da pregovarame i da se dogovorime za se što ima potrebno da se dogovorimo, no to da ne bide vrst e, šteta na samite učenici. Mislim дека не е доволно сериозно од страна на СОНК начинот што тие веднаш пристапија со генерален штрајк. Но тие не велат веднаш, велат дека подолго време алармираат, дека платите не се зголемени во образование и дека зголемувањето сега на минималната плата практично го направи тој проблем на една урамноловка, дека е потребно нелинеарно, туку прогресивно, нели зголемување на останатите плати. Да, така е, но мислам дека откога е донесена минималната плата, веднаш од страна на владата, на представниците, ако го е, ја имате денеска изјавата на вице-премиерот, во разговор со СОНК е побарано време, веќе знаете и во каква енергетска криза бевме како држава, е побарано да се почека кратко време, значи неколку месеци, за да се може да се усогласат сите плати со минималната плата, додека од страна на СОНК, само што тоа се донесе од страна на владата, после три дена тие веќе прогласија генерален штрајк. Веќе најавија и тоа го одредија за 11 април. Мислам дека е убрзано од страна на синдикатот само за да вршат притисок. Не дека од страна на министерството и владата немат слуг и немат подготвеност да седнат за да изнајдат решение. Мислам дека како постапка за да се оди во комплетно во генерален штрајк е малку убрзано. Добро, и моето последно прашање имам се уште, но би сакала да отстапиме простори за дебатата. Се обидувам од вас информации да извлечам, не ми одговоривте на прашањето. Дали ќе има казни за наставниците кои го поддржа и вработените воопшто во образованието што го поддржа и се приклучија на овој протест? Знаете дека не се сите членови на синдикалните организации, на основните синдикални организации. Јасно и тоа е многу децидно кажано, кои се требат и кои на секој ние не само на оние што се во синдикалните организации сакаме да им излеземе во пресрет, туку под подкривлен на министерството се сите вработени во областа на во сферата на образованието. Но додека тие што не се членови на синдикалните организации, а денеска и не ги изгрижиле децата, тоест учениците, ние никому не сме упретиле со казни, туку само сме побарале да се почитува тоа што треба. Што е законски определба, што тие сами со нивните конкурирање, со нивните молби за да се вработат, требало да го направат. А од која причина денеска во некој од училиштава не ги примиле децата, тоа е во нивната совест, Министерството ќе го почитува тоа што е со закони со одредбите кои произлегуваат за основно закон за образовно основно образование и за работни односи. Имам се уште подпрашања, но ви благодарам за ова вклучување. Ќе се следи и утрешниот ден, па ќе видиме кога ќе се седне на маса и каков впрочем ќе биде договорот. Лузи Малиу, да, повелете. Јас би сакал значи да од страна на СОНК и тие да имат разбирање и за вкупните целосните услови во кои се наоѓа, целосната ситуација во која се наоѓа и државата, не дека од страна на Министерството нема слух и волја за да се седне, би сакал, значи, уште од утре или во текот на утрешниот, за утрешниот ден да се седне само во цел за да не губат учениците од настава. Ви благодарам, али уште еднашка. Ви благодарам за ова вклучување. Го следиме секако и утрешниот ден и штрајкот, па ќе видиме каков ќе биде исходот. Благодарам. Благодарам. Имам чувство дека не постои протест кај нас кој што не успеваме и не можеме да го обоиме политички, дали на ваков или на таков начин, но легитимно е правото на штрајк, особено во овие услови
кога инфлацијата ни го изеде стандардот и платите и сето тоа. Но, од друга страна, законите велат децата мора да бидат згрижени. Тоа се закони кои што мислам, а во исто време владата може да најде заменски, нели? Тоа мислам дека во времето на ВМРО беше донесено како законско решение. И овој штрајк покажа низа законски слабости кај нас, закони дојдоа во коализија, покаже и многу политика, но е легитимно право да се протестира. Треба или не, прашањето и дали е сега вистинското време за протест во образованието. Ај, мисли Усовски почна. Ја ќе ставам од позиција ни на работодавач, ни на работопримател, туку од позиција на граѓани кој се целиот овој процес го финансира. Значи, ми го финансираме целиот овој процес и владата што ги менаджира финансиите и образованието што црпи од тие финансии и треба малце како општество да дојдеме до одлука како општество. Значи, буџетот е една вреќа со пари која владата менаджира и со тоа сите потреби на граѓаните се труди да ги исполни колку што може, колку што не може, нема што да го направи. И ми треба како општество да дојдеме до одлука што ќе правиме. Ако ми како општество бараме да се интервенира во земјоделието затоа што имаме инфлација во цените на храна, на делот тие покачување не се понаша вина, се случува војна во Украина, најголемата житница и производител на сончоглед, гледаме дека тие производи поскапуваат, излегуваме од една сериозна пандемија, каде што има импликации во економијата, значи треба како држава да размислиме да ги помогнеме и компаниите, за да се подигнат на нозе тие кои де факто го полнат буџетот. Не го полнат буџетот од владата сами, туку се полни од реалниот сектор. И треба да дојдеме до заклучок. Реално, ја верувам дека и со плата од 18.000 денари е тешко да се преживе. Може би невозможно. Значи, уметност е тоа. Значи, ама таа уметност ја поминуваме ми веќе 30 години во овој регион, не само во Македонија, туку и во цела бивша Југославија. И сега се поставува прашањето кај е дефектот. Значи, дека треба се дигнат платите, реално треба се дигнат, но треба да одлучиме како општество, може би и политичарите да седнат да кажат, е, за да го, како што беше некој непишан договор за поддршка на здравството, затоа што видовме дефекти во здравството, во нивното плаќање, никој не се бунеше за дигање на плати на лекари, на сестри, затоа што тие беа првата борбена линија против пандемијата. Може би и тука треба да се финансира. Мислам дека малце се избрзани кај градинките, затоа што тоа директно влие врз работниот процес, луѓе работат, нема деца така да ги кај да ги остават и треба да се преговара. Ако одлучиме како општество дека треба уште повеќе да финансираме во образованието, тоа ќе кажам, е, ќе исклучиме малце пари од земјоделие, од социјала, од помош за економијата, ќе ги ставиме во образование или ќе се задолжиме. Да завршам мислата. Тука е суштинскиот проблем. Ние гледаме политика. Значи, овие 2-3 дена сите ја политизираат работата, а сите се свесни дека ако нема пари или треба се задолжиме или нешто да оставиме на страна или да се реформираме. Види, јас зборев со некои од штрекачите. Најголем проблем беше во основните и средните училишта кои се под локалната самоуправа. Ние, тек што излеговме од попис, имаме за 250.000 луѓе намалени резиденти, а имаме исто образовен кадар. Јас сум дете на просветни работници. Двајцата мои родители се пензионирани просветни работници, ама не може исто овој образовен кадар да остане, а да имаме намалување на корисниците на тоа, на тие образовни услуги, за 250.000. 250.000 е за 13% во Македонија. Така да, ја и кога би бил во позиција на влада, ја би преговарал за подигање на платите, но со реално одржување на структурата на образовниот систем, која би ја рефлектирала реалната потреба на Македонија. И сум сигурен, сум прилично сигурен, дека платите на сите би се покачили за 20-30%, затоа што ми имаме вишок во тој дел, затоа што немаме деца. Образовните работници, не, ама тие образовни работници... Но вие зборувате сега за една сосема друга структурна димензија, зборувате, треба да се направи филтрирање на работниот кадар. Треба да договора со СОНК. Системски, тоа е системско веќе решение, но поинако. Значи, ако ние за работни места, за 7 работни места, платјаме 10, нормално дека ќе им се намалат платите. Така да треба да, као општество, еве и политичарите, нека седнат, нека дојдат до еден заеднички заклучок. Во кој правец се движиме. Така. Ја мислам дека образованието реално треба да се
финансира подобро, да се платјаат подобро, нема морална обврска за нашите просветни работници да работат и тие си имаат семејства, треба да живеат, но исто така и треба и да се рационализира целиот тој процес за да можеме како општество да го деблокираме, да го деблокираме тој сектор. Талески, не само Сонг, претходница беа протестите и на Конфедерацијата на слободни синдикати, мислам дека беа ССМ, УПОС, како дел од ССМ, значи тоа се судството, правосудството. Колку е сериозна работата и како ги оценувате вие овие протести? Апсолутно, на кое што му каже господин Мослиу, на почетокот мора да расчистиме на работа, тоа е дека владата и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не се против покачување на платите, но сепак целиот процес пред да дојди моментот на штрајк, навистина мора да го поттикнеме тој социјален диалог помеѓу синдикатите, стопанството и владата, затоа што на крајот на денот буџетот е тој и мора во рамките на тој буџет да се најдат соодветните решенија. Она кое што е во делот на протестот на Сонг, навистина сите сме чувствителни кога станува збор за правата и обврските и платите спрема вработените во основните и средните училишта во државата, со на тоа дека јас сум дете на просветен работник и многу добро знам како ние се школувавме со таа просветна плата, но сепак она кое што е поента во целиот процес и ние политичарите мора да ги предвидиме сите работи што војнина се случувало, така да пред една година да не заборавиме во собранието е понесен закон за наставници и стручни соработници во основните и средни училишта во кој што е офатен сегментот за покачување, односно синхронизација и поврзаност помеѓу покачувањето на минималната плата и платата на вработените во основните и средните училишта. Знаете како? Доколку тој закон една година не се блокираше до овој момент, сега со исплатата на минималната плата, која што е законско решение, која што го донесе собранието, сега ќе имавме покачување на минималната плата, односно покачување на платата на наставниците во основните. Како велите се блокираше средни... воопшто ни дојде на седница на собрание? Знаете како, ВМРО-ДПМНЕ... Тоа е еден од оние закони кои што воопшто не успеа да дојдат. ВМРО-ДПМНЕ го блокираше законот, знаете дека имаше и на ситуација во собранието, не е дојден до работ до дискусија на матичната комисија за образование, таму имаше ситуација која што пратеници од ВМРО-ДПМНЕ доведоа ситуација до физичка пресметка помеѓу пратениците. Но има и аргументи за да не зашто не го подржуваат, веројатно ќе останам по аргументите, простор на... Аргументите се преточили во закон. Да адресата Сонг, по која што една година може ли да дискутираат и притисокот и едукацијата на наставниците и потикнувањето го насочат према ВМРО-ДПМНЕ и адресата на протести е токму ВМРО-ДПМНЕ, затоа што пред една година некој предвидел ова кое што и вие го рековте дека треба политичарите да ги предвидат сите ситуации. Целта на минималната плата е да таа спирала да оди постепено и да има покачување на платите во сите сектори во општественото делување во државата. Во делот на она што значи вклучено и јавниот сектор и основните и средните вработените во основните и средните училишта. Зошто? Затоа што во законот, во членот 8 од законот за минимална плата, кој што се имплементира овој месец, знаете дека со имплементација мартовската плата се зема на почетокот на почетокот на април месец, сега се исплаќаат мартовските плати со покачена минимална плата, так. Знаете беше 15.200, сега е 18.000 денари. Предвидено е таму дека во рокот 6 месеци мора да има усогласување на сите плати со минималната плата. Значи тоа е во законски предвидено дека како ќе оди целиот процес. Затоа апелот наш како владеачка партија и коалицијата е да социјалниот диалог мора да продолжи, мора да се најде начин да се реши целиот тој процес и Сонг и владата, затоа што има расположение да се реши тој дел. Тоа се 6 месеци што ги зборувате од Министерство за образование, период во кој што треба да се имплементира на тамошното зголемување на платите. Тука имате два моменти. Имате, се извинувам, имате закон кој што е во постоечка процедура, кој што го решава прашањето на наставниците и стручните соработници во основните и средните училишта. Закон кој што е во процедура веќе една година е блокиран од страна на ВМРО-ДПМНЕ. Е тука треба да се најде решение. И вие велите дека последицата од таа блокада меѓу другото е и овој протест сега што ни се случува. Апсолутно. Доколку тој закон беше донесен, сега вработените во основните и средните училишта и стручните соработници ќе беше синхронизирана платата на наставниците со минималната плата која што Петрушевски, е предвидена да. во самиот закон. Да, повелете. Благодарам на можноста и еве, одма на почеток контрадикција од СДСМ. Значи, не било проблем парите, ги имале. Проблем било блокадата на некој закон на ВМРО-ДПМНЕ.
контрадикција уште на старт. Знаевме дека ќе дојде до ова и со самиот чин на блокирање на законот, пошто ги наведам спорните моменти од тој закон, ние поднесовме ист, буквално ист таков закон, со извадени членовите кои што се спорни и истиот закон воопшто не го ставаат но во законска процедура, за да се ова што го говореше вратеник Талески се реализира и го види нели денот тој закон. Значи ист закон без спорните одредби го поднесовме во собранието како пратеничка група и ете да ги решат сите проблеми кои што мислат дека ги решат со тој закон, меѓутоа далеку се тоа. Втора работа, доколку сакаат суштински да ги зголемат платите и да ги, јас не би го нарекол тоа дали зголемување, туку да го вратат достоинството на просветниот работник, можеат само единствено со почитување на колективните договори. Ништо повеќе, ништо помалку. Нити закон им треба, нити ништо им треба, само почитување на колективните договори и нивно нивелирање со минималната плата која што нели со овој закон ја зголемија. Невистина е дека во законот има преоден рок од 6 месеци, тоа е преоден рок кој што важеше за стапување во сила на законот, првичниот закон кога стапи во сила. Ние како ВМРО ДПМН излеговме со амандман и баравме во член во законот да се вметне амандмански обврска на владата да ги нивелира сите плати. Па, кои се овие 6 месеци сега што ги говориме ние, ако велите да не постојат значи, во закон? Во првичниот закон, во преодни завршни одбредби, која стапил на сила првичниот закон, затоа што сега, да не ја замалјуваме јавноста, ова е измена на закон за минимална плата. Последно. Не е нов закон. Значи, измена на закон за минимална плата. Кога бил носен првиот закон за минимална плата, имало преодни завршни одбреди, тоа е членот 8, каде што било наведено дека во рок од 6 месеци од стапување на сила на овој закон, затоа што законот е стапен на сила, сега го изменуваме, не е нов закон, во рок од 6 месеци да се нивелираат платите. Тој рок е изминат и формално правно нема дејство тој закон веќе, затоа што 6 месеци изминале од стапување на сила на тој закон во 2015, чинам. Па добро, ова е сериозно обвинување за манипулација преку овие решенија. Тоа е секојдневие со СДСМ и затоа ние предложивме амандман како ВМРО ДПМН, кој што ќе го реши еве овој проблем и побаравме како законодавен дом да ѝ дадеме обврска на владата да ги нивелира сите плати врз основа на новата минимална плата. Истиот беше одбиен од СДСМ и тоа е втора контрадикторност денеска, затоа што сега се повикува дека требало 6 месеци простор за да се нивелира плата, а кога тоа нешто ние го предложивме како обврска на во законот за владата да се ја преземе, тие го одбија. Теленски сакате ли коментар? Значи вака, во делот на лицемерното нестување на ВМРО ДПМН имаме сериозно искуство во повеќе закони. Знаете кога се тие во ситуација на опозиција прифаќаат се или ги зголемуваат барањата и предлозите кои што ги доставила владата за 20, за 40%. Сега ајде веднаш да се достави целиот процес врз основа на никаква претходно добијана анализа. Во делот на конкретен случај, за законот за наставници, стручни соработници, кои што се внесува директно во случајот со протестот на СОНК. Во законот една година е предвидено покачување на платите на вработените во основните страните училишта. Зошто го блокираат законот? Нема одговор. Знаете зошто? Затоа што ВМРО ДПМН нечки да им излези во пресет на оваа гранка на засегнати лица, кои што се во момент се ги излегува на протести. И тоа е, знаете како, тука е лицемеријето. Него една година е блокиран во собрание. Истиот закон, кој што децидно е напишено, каде што врз основа на сложеността на работните места, на наставниците и стручните соработници во основните средните училишта, ќе се синхронизира со минималната плата, со покачувањето на минималната плата, која што сега де факто се спроведува овие неколку дена и со таа синхронизација меѓу минималната плата и коефициентот на сложност на работните места ќе имаат покачување на наставниците во основните и средните училишта и практично ќе беа задоволени нивните барања. СОНК на првично се извинил, првично СОНК се согласил во делот на социјалниот диалог кога разговарала владата социјалните синдикатите дека со донесување на закон за минимална плата ќе остават одреден временски период за да може буџетот да го издржи целиот овој процес. Ние никој нема дилема за тоа дека некој е против покачување на платите. Практично ние покажавме досега дека со покачувањето минималната плата која што во време на ВМРО ДПМН беше 8800 денари, сега имаме 18000 денари. Се согласуваме ние дека навистина со 18000 денари е тешко да се преживее, но замислете во ваква сериозна криза, кога имаме неколку светски кризи
кој што ја зафати и нашата држава, како ќе се живееше со 8800 денари? Добро, е, сакам да дека да го заокружим овој дел околу протестите, сакавте вие Петрушевски да, кратко само. Ако може, пак не добивме одговор од СДСМ, само сега има пари да се зголемат платите на наставниот кадар или нема пари да се зголемат? Затоа што премиерот Ковачевски па имаше изјава на медиум каде што ни посочи дека доколку се зголемеле платите, ќе имало тоа дополнително влијание врз инфлацијата во Република Македонија. Тоа е негова изјава. Второ, истиот овој закон повторно се избегнува фактот дека е поднесен законот за наставниците и служителите со работници во иста форма, истиот текст без спорните закони, без спорните членови, извинете. И сега само него процесираше тој закон. Доколку е... сметале дека е нивна определба да ги зголемат платите и дека со тој закон ќе се зголемеле платите, зошто тогаш не го изгласа тој закон? Истиот е. Само се трнати спорните одредби каде што сакаа да направат пред локалните изборни брутална партизација во основните и средните училишта. Тоа беше суштината на се тоа што го прават. И затоа сега им стои закон. Не. Значи, не. Истиот закон им беше поднесен во МРО да помене. Буквално тоа се проверува сега 21 век онлайн, имаме собрание.мк сајт, може да се види. Значи, ниту еден закон не го преговара со опозицијата, не слушаат конструктивни мислење до опозицијата, не прифаќа амандмани од опозицијата и потоа кога ќе дојат во некој проблем како сега, виновна има опозицијата. Значи, истиот закон го имаат во собранијска процедура и можеа да го изгласат. Истите да, колективни договори се и сега на сила, може да им ги зголемат платите. Меѓутоа, овде кај одговора дали СДСМ зборува вистина, кога вели дека сака и може да се покачат платите и дека доколку овој закон хипотетички било изгласан пред една година, сега ќе биле поголеми платите, дали тоа е вистината или ова друго што го зборат, дека пари немало, сме биле во криза, требало да се преговара со СОМ, ако се зголемеле платите, ќе сме имале поголема инфлација и така натаму. Затоа што ова се две контрадикторни тези. Да, се потребуваме веќе талерски, кратко, кратко ме само околу тоа. Значи, апелирам до ВМРО да помене да излези од таа нивна затворена матрица и да го поддржат постојачкиот закон. Во делот на тоа, доколку ние како владеачка партија и владеачко мнозинство сме го предложиле тој закон, апсолутно се предвиделе и финансиските реперкусии на буџетот врз буџетот кој што ќе бидат. Значи една година стои тој закон во собрани. Една година се оштетени наставниците и стручните соработници во основните и средните училишта со тоа што ВМРО да помене го блокира закон. И тоа е факт. Добро. Муслиум, за 5 години, мислам, втор генерален секретар е под истрага обвинение. Зборувам за Зекири, мојот поранешен колега. Утре се чека, е крајниот рок, судот да одлучи дали ќе оди во домашен притвор или останува во затворот во Шутка. Некако оваа афера е меч со две острици. Ако ги прашаме СДС, ќе речат ова е доказ дека нема скрупули во битката со корупцијата и со криминалот во највисоките ешалони на власта. Ако ги прашаме ВМРО, крича дека ова е доказ дека оваа влада е најкорумпирана и секој втор ден некој нивни политичар одговара пред органите на прогонот. Добре се, не, за да не фатаме една од двете дефиниции, значи корупцијата е константа кај нас од 90-та година, беше и пред 90-та година, така да таа не е нешто некоја нова појава на која ми е треба се чудиме. Кај нас беше проблематично владењето на правото, партизацијата, институциите, независно судство, интервенција во судскиот процес. Така да ми е, не може да тежнееме како општество да немаме криминалци. Затоа што и најразвиените демократии имаат правосуден систем, имаат кривични дела и така натаму. Проблемот, разликата е во тоа дали во една држава има владење на правото. Владење на правото се гледа по немање на недопирливи. Или он, импунити, што се вика тоа, неказниви луѓе. Така да, од тој аспект, ја не знам дали е во ред тоа што го направиле од обвинителство, од суд, значи не го знам предметот. Но верувам дека таму има здраворазумни луѓе кои работат врз основа на некои, па, на некои докази. Треба на обвинителката на шефицата на... Обвинителството за организиран криминал, да и веруваме, беше гостинка денеска кај нас. Така да, нечам, не, и били дека предметот е екзактен, конкретен, но, веќе се... обвинителството во целиот процес е едната страна, одбраната е во другата страна, правдата на краја пресекува судот. Муслио, јас не можам да разберам да како може висок владин функционер на иста позиција, кој доаѓа на местото на некој кој веќе е гонет,
за истата работа од иста владеачка гарнитура ова да се случи. Ова не е трет генерален секретар кој е под кривичен прогон. Не, ова. Јас зборувам од прпат... ешалон. Не, не, сега јас зборувам за генерални секретари. Затоа сакам да ти кажам. Толку владењето, е корумпирана таа владење, изложена... па може би е јака позиција, може би јака е функцијата, може би да кажам контролата на таа функција е помала, не знам која е причината, но фактот дека има кривичен прогон не е факт кој треба да се игнорира. Тоа е факт за поздравување. Ми треба да видиме како сето тоа ќе заврши. Човекот тако е невин, ќе треба да го освободат. Да, треба да сме професионални, но, да почитуваме на презумпција на невиност. Нечам као процес, тука има дилеми кои се појавуваат. Зошто генералните секретари? Не тоа само со генералните секретари. Ми имавме судски процес каде што беше еден подпредседател на собранието. Моето прашање беше колку ваквите состави може да наштета, да го нарушат или значи, подобрат имиджот на владата. Значи, мислам дека кон нашите меѓународни партнери ова не е лошо. Ова покажува дека овде има владеена право. Демонстрација обид битка со ние и во окружувањето, ми имавме Бугарија, притварање на еден поранешен премиер кој во одреден период во Бугарија имаше сериозни позитивни дела, но и тој не беше неказен. Така да ние треба како општество и политичките партии ваквите случувања да ги поздравуваат како знаци на опоравување на општеството, затоа што никој не е неказив. Кога сите ќе бидат додирливи или нема да има неказливи, нашиот правосуден систем ќе доведе до оврва и кај граѓаните. Но ако за една иста појава која е за поздравување, ја пак не ти велам, не е за поздравување, што е, тој во прашање, ја го знам, Муамет, него ако институциите имале доволно храброст, лично со таква висока функција да нападна, да влезе во процесот, значи не се плаши обвинителството, не се плаши судството. Нам такви правосудни органи ни требаат, кои се спремни ради делена правдата да немаат резервации. Така. Дали тие некого го пуштаат и не го пуштаат, тоа треба да се види. Но во секој случај треба да го оставиме процесот да заврши. А верувам дека ќе биде прилично во жижата на јавноста целиот тој процес и ќе можеме као јавност да кажеме, е, му простија или не му простија, или законски го ослободија или законски го казлија. Но во секој случај не може таква некоја работа да биде негативна за обществениот развој. Негативна е кога се не се казнуваат права што ќе направат, и ќе ги пуштат, никој не ги казнува. И тоа е проблематично. Да, сакам Петрушевски прво, па после Талески. Па не може да знаеме сега дали некој го казниле што направил нешто или не направил. Значи, не може да знаеме. Значи, можеме да знаеме и да зборуваме само за овие што, ете, условно кажано, отворили одредени предмети. Јас можам лично да ве уверам дека кога ќе се ослободи судството од партиските стеги, затоа што како што и корупцијата нели е константа во Република Македонија, константа е и заробеното судство, генерално правосудниот систем. И мислам дека многу повеќе и од оваа влада, од оваа владеачка гарнитура, многу повеќе афери, многу повеќе скандали, многу повеќе криминал ќе се открие. И мислам дека и ова може да се поврзи со претходното прашање дека пари има, ама треба да не се краде. Пари има за се во државата. Ако и во контекст на она што вие го напоменавте, почитувам на Албер, за реструктурирање на буџетот, меѓутоа и во делот на намалување на корупцијата и која што ги јаде, буквално го јаде буџетот, ги јаде сите пари за нешто друго. Така што мислам дека ова е само уште еден доказ дека имаме корумпирана влада и тоа е факт, затоа што ако генералниот секретар втор поред еден по друг се оптужени за, односно осумничени за сторен криминал, не може друг епитет да ја дадеш на една таква влада и апсолутно дека тоа ќе штети на и на меѓународниот углед, ако сакате, на оваа влада. Не, Петрушевски, мојот прашање беше дали препознавате битка со корупција? Зборуваме за високи владени функционери. Дали како опозиција може би ќе се одважите и ќе речете да, има корупција, да, знаеме сите има корупција. Ама еве се демонстрира дека се прави обид. Ако еден случај треба да ни биде патоказ и да дадеме изјава дека се бориме со корупцијата, мислам дека сме далеку од вистината. За борба со против корупција, за нешто што е константа и се сложувам со Муслију 30 години и може би претходно се, јас сум помлад, ќе си дозволам да кажам за овој период, не може со еден случај ние тоа да го смениме. Па не е со еден случај, треба системска борба, системска борба со корупција и превенција и на крај нормално санкционирање. Значи системски пристап на работиве, зашто ако ние сега, не знам,
јас не го ни познавам генералниот секретар на владата, нити го вака мислам, немам мислење за него, меѓутоа не може он сега да биде носителот на борбата против корупцијата и криминалот во Република Македонија затоа што преговарал во 4 очи. Ние имаме суштински проблем со криминалот и корупцијата во Република Македонија. Имаме, не знам, можам сега да ви наведам неколку афери кои што ВМРО ДПМНЕ секојдневно ги отвара, од не знам, имаме преговарање во 4 очи во Рек Битол. 27 милиони евра таму се договарат во 4 очи. Зошто нема таму кривичен прогон? Имаше меѓународна институција што ни посочи дека во време на ковид пандемија огромен процент од набавките се случувале со во 4 очи. Зошто таму нема исто кривичен прогон? Зошто само кај генералниот секретар на влада? Значи, ако сакаме да збориме за борба против корупција, барем јас нешто што го разбирам како борба против корупција, ни треба системски и суштински пристап на неколку нивоа. Не добро, само на казниот, да ни треба и превенција, и култура, законски норми, и генерално сеофатен начин на тоа. Да. И пријавување. Само да коментирам. И за мене не е доволно аферите да се ваѓа. Си има процедура. Треба се пријави. За да можеш да бараш одговорност дека некој нешто изоставил, треба да го пријавиш. И ја не верувам дека било кој здраворазумен политичар ќе го нападне ВМРО ДПМНЕ или СДСМ, зашто некој корумпиран службеник или функционер го пријавил во органите на прогонот. Но исто така, треба да поздравуваме било која иницијатива која води кој тоа дека и високи функционери се казнени. Не велам ја дека ова единствен, може би и невиниа човекот, не знам, така не идем да... Презумција, не имам сега, почитувам и тоа. Но сакам да кажам дека не е недодетлив. Ние сме имале периоди кога имало недодирливи. И јас сакам да кажам дека ако и политичките елити се договорат дека нема недодирливи, без обзир на тоа ваше меѓусобно препукување, но за некои прашања стварно треба да има консензус. Се уморивме и ние како општество целиот период, ја ова ќе говорам. Абе овде може вие заедно да ги направите некои работи и да нема дилема. Ја преска го фатив тоа што го рече ти дека не се консултира. Ја апсолутно верувам дека опозицијата треба се консултира. Но исто така и опозицијата треба знае дека е во опозиција. Така да преговорите се процес. Не е тоа условување или ова или ќе го направиш. И второ, ја да сум Сонг, ја ќе ги барав двете верзии од законот. И ќе одлучев као Сонг, дали ова верзија е издржана, дали таа е издржана, и ќе дојде до заклучок. Но тоа што го реков за рационализација, тоа е рационализација и на јавните трошоци. Ние сите знаеме дека сите политички партии вработувањата ги имат као социјален вентил за релаксација на своите подржувачи. И со тоа треба нешто да се прекине. Да. Ако вие се договорите во одредена фаза сите политички партии, е тоа нема да ни биде вентил и вашите подржувачи нема тоа да го барат, туку ќе гласаат за опција ова идеолошка, ова така. Колку идеалистички говорите. Не, не е тоа идеалистички. Тоа е за нашите околности во моментот која е невозможна. Тоа многу брзо се прави, некои држави кои излагале од некои тешки моменти тоа го правеле. Го правеле, не е тоа дека добро, е неизводливо. Добро, тоа се сериозни и храбри чекори од да. Кои што можат за некој да значат и политичко самоубиство у даден момент. Ама ми сме имали такви случаеви кога се правило политичко самоубиство за за доброто на општество. И треба се направи тоа, не да. Е тоа. Во овој круг сакам, да, уште Талевски околу Зекири и ќе повикам реклами. Апсолутно, на кое што се покаже и докаже, тоа и Социјал-демократскиот сојуз полувремески период го докажува, тоа е дека апсолутно никој од власта не им паѓа на памет да се меша во работата на судските и правосудните органи. За конкретниот случај мора да почитуваме презумпцијата на невиност и обвинителството да докажи дали имало злоупотреба во знаа она кое што го посочи во конкретниот предмет. Но да не заборавиме, не така одамна, како беше од страна на големи релевантни меѓународни фактори, беше прогласена и прокламирана нашата држава во делот на корупцијата, знаете, се употребува ригидни зборовки, напирана, заробена држава, каде што мисловна именка беше да се потекни некаква си постапка судска за некој висок владин функционер во времето кога ВМРО ДПМНЕ беше на власт. Сега во овој дел гледате дека со повеќе примери, без разлика кој на која позиција се наоѓа во општеството и без разлика дали бил претходно или сега е актуелен, апсолутно законите мора и ќе важат за секого. Така да, во делот на она кое што апсолутно се согласувам со двајцата дека борбата против корупцијата, обшеството, наистина го загрозува секој дел во функционирањето на обшеството, но сепак примерите се покажуваат во вакви случаи, дека никој не е недопирлив.
дека некој доколку се огрешил, врз основа на транспарентна постапка треба да се докаже неговата вина, дали е виновен или не виновен, дали злоупотребил или не злоупотребил средства. Но излегувањето со паушални обвинување и така натаму навистина го загрозува целиот процес. Да оставиме судството, правосудните инстанции да ги решат овие случаи. Добро. Овде правиме пауза минута-две и продолжуваме. Продолжуваме со емисијата. Остануваме тука да котираме околу корупција. Вечерва Блинкен се огласи, мислам, на некој од овие социјални мрежи, откако Стејт Департмент, Мјалков и Груевски ги стави на црна листа на политичари, вели сите оние што се коруптивни, дестабилизирачки, со дестабилизирачки ставови и активности. Се праќа ли некоја порака Муслију Соба со овој круг и го почнам, особено тоа што нели Груевски во моментов се наоѓа Бунгарија, знаеме добро, релацијата. Да. Пробувам да најдам некоја можеби геополитичка поврзаност. Добро, Блинкен ја спроведува политиката која ја нареди Бајден. Ова беше претходно на нели укажано од администрацијата на Бајден дека сите тие кои се коруптивни против некои вредности кон кои тежнеат и нашите евроатлантски партнери, вредности и па некои договори кои во Македонија некои гаш ги спорат Охридски, па Преспански, па договорот за меѓу за добрососедство со Бугарија, тие беа дел од инициативите на Бајден дека сите тие ќе бидат намета на новата американска администрација. Ова сега моментот да е таков. Ми имаме случај каде што може би единствениот стоечки, дури негови колеги му рекоа дека треба на офталмолог да оди, тоа на ново реизбраниот премиер на Унгарија, баш ради односот со кон Русија и Украина. Е, сега сум зборувал на некои други случаи. Овој периодот постукраински е нов период на кој ми ќе треба да се навикнуваме. Ова е период на црно и бело. Нема да има овде некој летаргично, анемично однесување некои европски администрации кон прашања кои се суштински за правецот на развој на една држава, правец кон кој ми е тежнееме. Ова не се случува само во Македонија. Во Албанија се стави на црна листа првиот лидер на албанската опозиција, Сали Бериша, и таму сериозни некои акции има кон некои луѓе и од власта и од опозицијата. И американците мислам дека овој пат ќе бидат доследни во тој правец. Mm-hmm. Дали пораката беше пренесена и кон Орбан, за тоа може само да шпекулираме. Но јасно е дека Орбан е тој кој се, да кажем, издвојува во односот на пристапот кон Путин и кон инвазијата на Украина и кон сите тие прашања кои се битни за во моментот и за Брисел и за Вашингтон. Така да, може би ова е порака. Да. Не знам, може би двајца не се без причина, може би за да се малце укаже во тој правец, но мислам дека пораката е прилично јасна за тие кон кои е таргетирана и за нивните пријатели. Да. За политичката порака на официјален Вашингтон. За Чиона, кој што го разговаравме пред рекламите во делот на корупцијата, апсолутно, Стејт Департмент од вечера и го потврди, тоа е дека Никола Груевски, понашниот премиер, и Сашо Мјалков, понашниот директор на Управа за безбедност и контраразузнавање, се ставени на црната листа на Соединетите Американски држави. Тоа покажува за корупираноста и криминалот кој што го правеле во времето кога беа на власт. Знаете како, ние во моментот на презентација на бомбите и вистината за Македонија, ВМРО-ДПМНЕ ни на крај памет им паѓаше да некој понеси некаква си одговорност на сето она кое што беше изнесено како факти и аргументи. Гледате во образложението за Никола Груевски, навистина има дебело образложение зошто е доведено до тоа да биде ставен на црната листа. Поради злоупотреба на собствената позиција како председател на владата за стекнување на лична моќ и финансиска корист лична негова и на партијата која што во тој момент ја раководел. Ниту еден функционер во моментот на презентација на сите бомби никој не понесе одговорност. Со последните признанија на високи функционери од страна на ВМРО-ДПМНЕ дека биле директно мешани, затоа што има судски правосилни пресуди, дека биле мешани во корупција, дека биле мешани во злоупотреба на позицијата за местење на избори, за финансиски
придобивки и така натаму и така натаму покажува дека навистина ВМРО-ДПМНЕ со факти и со докази сега веќе докажува дека е достроничко здружение и дека е криминална партија, која што за жал во момент гледаме ние дека не се излезе ниту милиметар од истата таа матрица. Голем дел од тие функционери кои што се фатени со тие предмети се на високи позиции, на високи позиции во ВМРО-ДПМНЕ. Така да со ова стејд департмент директно ни посочи дека не е дозволиво високи владини функционери да прават такви работи како што го правеле во изминато време. Тоа е директно со одлуката на стејд департментот да бидат тие 20 личности после полувремески период да од Македонија има лица кои што се ставени на црната листа, а тоа не се случи ни ми не презимена, тоа е Никола Груевски, Сашо Милков. Сашо Милков, да, Петруш. И сега по логиката, ако ова треба да му се импутира на ВМРО-ДПМНЕ, ако избегнуваме сега индивидуална одговорност за кривични дела, туку тоа треба да се стави на ВМРО-ДПМНЕ, ја треба сега да му реплицирам и да кажам со тоа што Зекири бил подпредседател на СДСМ, а не го кажа тоа, цело СДСМ е злосторничко одржување и криминална партија. Мислам дека малку треба да излезе до 2014, 15, 16, затоа што денеска сме 2022 година и сериозни геостратешки поместувања се случуваат во светот. Од аспект на ВМРО-ДПМНЕ јасно недвосмислено секогаш сме го кажале става дека ние сме проевропска партија која што ги почитува западните европски вредности. Како членка на НАТО стоиме позади одлуките на НАТО и апсолутно ние сме го избрале патот и тука нема никаква простор за мрдање ниту лево ниту десно и секој обид да се импутира на ВМРО-ДПМНЕ нешто спротивно ова не поминува нити во домашната јавност нити во меѓународната јавност затоа што сепак ние како политичка партија сме дел и од Европската народна партија и сега да не ја ширам дебатава, мислам дека секој кој што сторил криминал или што и да е, треба да се одговара. За жал, СДСМ не го овозможува тоа и овозможи спротивно некој да избега и да не одговара за тоа. Да докаже дали е виновен или невин. Туку неспособността на Министерството за внатрешни работи, нова влада, за жал, не го овозможи тоа и некој избега. Така што мислам дека еден чекор кон справување со корупцијата или почетокот кој што предходно го начнавме со почитувањето мисливо е и ова. Криминалот да има индивидуална одговорност и секој кој што ќе си стори криминал треба да се одговара без разлика колку е високо во хиерархијата, од која политичка партија е и така натаму. Нормално е, согласно извршната наредба на Бајден, да го преземат овој чекор затоа што нели имаме судски пресуди во Република Македонија. Јас не би идел од аспект дека ние како суверена држава треба некој од надвор нас да ни кажува дали некој извршил кривично дело или не извршил кривично дело. Мислам дека треба да ги почитуваме и нашите институции, нашите судови, кои што треба тоа да го сработат, а почитуваните пријатели од надвор согласно таа пресуда, одлука каква и да е, пак ја кажам, негативна, позитивна, виновен, невиновен, да ги креираат нивните политики, кои што се, нормално, нивен домашен интерес. Добра. Така што тука нема ништо спорно, а обидот да се импутира некаква друга страна на ВМРО да помене апсолутно ниту ќе помине помеѓу јавноста, ниту тука, ниту надвор. Веројатно и Талевски мислеше и на овие функционери што сега се пред словото на законот за кој што има присуди, а имат и функционери актуелни од раководството кои се дел од судски например? Процеси. Па еве Милошовски, што судски пресуди и какво раководство е, можеш како ги рачуваме пратеници. Дел од судски процеси. Ама секој може да биде дел од судски процес. Секој може да биде дел од судски процес. Да. Сега видете, ако сакате да ја продлабочиме ова дебата и да се вратиме на оние 8% доверба на судските и правосудските органи во Република Македонија, јасно ви е колку одреден човек може да верува на оваков систем правосуден. Добро. И многу е лесно на оваков систем правосуден кој што е во спрега со власта, само да додолжам поентава. Да. А најубава слика ни даја министерот за правда кога беше на натпревар. Тој заедно со судија и со јавен обвинител и колку тогаш таа слика лесно овозможува политички прогон на неистомисленици. Така што да се држиме до фактите на завршена судска постапка, осуден и од тоа позиција да ги креираме обвинувањата или да ги дебатираме политиките. Никој од раководството на ВМРО-ДПМНЕ, актуелното раководство на ВМРО-ДПМНЕ, нема судска пресуда. Муслиу Паталески. Значи, дел има и политичка порака, но мислам дека тоа во ВМРО ќе го проценат как
во однос на односот кон личности кои се во црната листа. Мислам дека имаше една изјава и од председател на ВМРДПМ во однос на тоа дека ако некои работи се направени, тие стварно треба да се казнат. И гледам правец на движење, тоа е за поздравување. Но сакам да реагирам на наративот. Истото правосудство е тоа. И кое ги казнило нив, и кое е дигнало кривична пријава против Зекири. И треба малце во наративот стварно да имаме малце по воздржан пристап, ако сакаме да направиме институции во кои граѓаните ќе имаат доверба. Значи, граѓаните се поделени. Дел ви веруваат вам, дел ви веруваат нив. Ако двете страни напаѓаат едно исто судство, дефинитивно граѓаните ќе паднат, ни 8 на 2 ќе паднат. Така да треба малце повлијателно. Второ, сите механизми за тие институции да се прочистат, јас сум еден од тие кои беше, например, за ветинг од 2015-16. За жал, тоа не се спроведе. Јас сум за ветинг. Еве, Албанија помина низ маки додека го спроведе ветингот, но гледаме ефикасност на 300% во последните неколку месеци, затоа што се заокружи целиот тој процес и Албанија имаше посериозни проблеми во однос на позицијата, на влијанието, на организираниот криминал, канабис и така натаму, па сепак изнајде сила да се справи со тоа. Но верувам дека наративот треба да го малце да се контролира. Во Македонија, политичките партии може да влијат во правосудството само преку парламентот. Друг начин нема законски. И не треба. И треба да се ограничи на тоа. И треба, ако вие увидите дека СДС се меша, да укажете, тоа што го зборавме и преска, тоа што го рекоа и, например, од СОНК, дека имало притисок. Јас сум од тие кои велат дека ако некој од учителите, професорите имал притисок да не штрајкува, реално треба се пријави да заврши у затвор, затоа што прави нешто што не сме да го прави. И овде, ако имате докази, треба се пријава тие за да не може да се врши тоа. И да направите механизми кои тоа ќе го оневозможат. Не е тоа везнаш возможно, но со посветеност на сите политички партии, тоа е возможно, не е возможно. И тоа ама сите сакаат да остават малце простор за ако се на власт, да тој простор го искористат во свој интерес. Граѓаните немаат интерес од тоа. Нема дефинитивно. Може би индивидуално има, ќе се јават некои завршат работа. Но во суштина, ако завршат работа, си штетат себе си, затоа што системот кој оваа држава треба да ја одржи, е тој, правосудниот. После, ако имаме обезбеден, неутрален, професионален правосуден систем, ќе имаме подговорна администрација, подговорни политичари, полицајци ќе има помалце корумпирани и така натаму. Све се врзува околу тоа. Да. Само, каква слика праќа министер за правда сликан во друштво на јавен обвинител и судија? И каква порака е тоа према граѓаните? И како граѓаните да веруваат на едно такво однесување на министер за правда? Пазете, да не навлегувам пак лично, кој што еднаш даде една изјава, па друга, па трета изјава. И сега, замислете, имало кодекс на однесување на министрите и му изрекле опомена за неговото однесување. И сега, дали тоа, само дозволете да завршам, не влегувам во збор. Наративот, кога зборуваме за наративот, јас ке се сложам со вас, доколку реакцијата беше двострана за наративот и на ВМРО, меѓутоа и на СДСМ. Затоа што овдека, а впрочем тоа го слушаме секој ден, затоа што некој е осуден функционер на ВМРО ДПМН поранешен, се квалификува политичката партија ВМРО ДПМН, која што пазете во свој огромен број на гласови, има голем број на членство, да, раководи со 44 општини, дека било злостолничко здружување. И сега јас, како член на ВМРО ДПМН, со каков наратив треба да вратам на политичка партија која што 6 години живее, условно кажано политички, на еден таков наратив од 2014, 15, 16, а со дела ништо не покажа. Зимавме власт на локални избори, веднаш аферата која што изнесовме уште пред неколку години, за Шик Јелак, за бизнисмен кој што, пазете, е јавно изјави има на која страна и со какви врски има со Русија, ние го, како партиципиенти на власта во таа општина, веднаш го укинавме тој детален урбанистички план, кој што претходно ова проевропско мнозинство не сакаше да го укине. Така да, повеќе со дела, а помалку со наративи од делот на злосторничко здружување, криминалци, без да тоа биде пропратено со реалност. Сега сам подолг временски период укажуваше на тоа кое што ВМРО ДПМН не го работеше. Знаете, 11 години имавме ние режим. Сега, немој да мислиме ние дека веднаш ќе се реформира целокупното судство. Знаете дека State Department од Европската Унија за поранешниот министер за правда
во извештаите беше нотирано дека нарачале судски пресуди. И сега ние разговараме за реформи во правосудството. Мисле дека тоа е преку ноќ може да се реализира. Но никогаш не може да се наврати. Знам дека на колегата Петрушевски исклучително му е тешко да го одбрана на кој што стеде партнето вече го донесе како одлука. Никола Груевски пораше председател на ВМРО-ДПМНЕ и почесте председател на ВМРО-ДПМНЕ. Вие од тоа не може да избегате. Вие бевте во истата ремжижимска матрица и со сите постапки кои што ги преземате, не лично вие, но вие како политичка партија, Христијан Мицковски, ниту во еден момент не се извинил за тоа кое што го правил Никола Груевски. Еве јавно ве прашувам, дали после вечерашна одлука на Стејт департментот, утре Христијан Мицковски ќе се извини за тоа што поранешниот пред негов претходник кој што го постави на функцијата председател на ВМРО-ДПМНЕ во Воландово, дали ќе се извини за тоа кое што го правил и дали преку таква порака ќе испрати дека вие се оградувате од Никола Груевски и Сашо Мјалков. Перцепцијата на јавноста со владењето на Социјалдемократскиот сојуз да се разговара за фудбалски надпревари, за нарушување на етички кодекс кој што беше претходно мислено имека во ВМРО-ДПМНЕ. Замислете дека некој на Михајло Маневски или на Никола Груевски или на министер во владата на Никола Груевски ќе излезе со некакво соопштение или со некаква јавен укор за некаков си за некаков си недолично и какво и да е унесување. Тоа беше мислено именка. Немаше, кажете ми, кој функционер во 11 години, кој што бил на позиција во време на ВМРО-ДПМНЕ, било осомничен, обвинет, или има некаква си правосудна судска пресуда. Нема. И затоа, премногу е тешко ова да го браните, Стејт департментот вече во нас призезе и ни укажа на во кој правец треба да се движи нашата држава. И затоа ние треба да ги почитуваме сите оние работи кои што се во контекст на напредокот на државата и во реформите на правосудниот судски систем кој што да собранието треба да ги носи законите, но да бидеме реални. Дистинкцијата помеѓу трите власти мора да биде на едно навистина големо ниво. Талевски, јас на ова ќе ви речам бидејќи споминавте 11 години и судството било зарубено и така натаму, еве вие сте 5-6 година на власт и јас не препознав досега некој посериозен исчекор во реформите на судството, од долго најавуван витинг и проветрување и така натаму, не се спомна ниту храброст, ниту сила, ниту политичка волја за да се смени нешто, напротив, и тоа што се направи како СЈО, да немаме кратко паметење, потона и тоа во тотален колапс и коруптивен скандал. Апсолутно, знаете како? Да подсетиме. Да подсетите, нормално, но сепак има епилог. Имаше ситуација во кој што немало епилог, немало правосилни судски постапки. Сега има судски постапки за без разлика кој на која позиција се наоѓа. Дали бил обвинител, дали бил министар, дали бил директор и така натаму. Сега имаме ние епилог во делот на судските пресуди и ние не сме дозволиме да коментираме судски пресуди затоа што таа Петрушевски завршува реалност. Тоа што индивидуално заврши Катица Јанева во затвор, тоа не е невладење на право. Тоа е храбро да се покаже дека дури и таа, а што тоа беше разочарувачки за општеството кое се надеваше дека тоа се ио стварно ќе направи некоја сериозна промена, тоа е друга работа. Така да, па, јас се вратам на таа индивидуална одговорност има во целиот овој процес. Морам да коментирам за Палермо. Ја бев таму, субјективен сум малце. Нели, внук ми игра во репрезентација Висар. И уште еднаш као обштество покажаме дека немаме капацитет да се израдуваме за некој момент. Значи, главна тема овде во Македонија стана присаството на министрот. Кога немаше време тоа да се направи после утакмицата со Португалија. Значи историски момент беше тој. Ја не бев во ложата, бев нели кај навивачите, апсолутно беше перфектна атмосферата. Треба малце како општество и некои работи и да ги фаќаме малце и по позитивно. Не може да избега ни етичката, ни правната, ни законската одговорност на тие три личности, него политичкиот дуел и политичката борба не може да почека 3-4 дена. Не го скрати нашето задоволство од успехот што го постигнавме како општество. Репрезентација. Не, апсолутно. Сигурно, кажам делириум имаше. Како медиуми и како општество, а добро сликани се тројцата заедно, ама ќе почекаме малку да помина 3-4 дена. Да се концентрира на ова. Не го спорам ја тоа. Не би сакала да го релативизираме значењето на тоа што се случи таму. И на начинот на кој што се случи. Нит го минимизирам, нит го релативизирам. Значи, тоа што е направено, направено. Ако има било каква етичка, морална, законска одговорност, тоа треба да се спроведе. Но као општество, ти кажам, тој подемот кој се појави, допре ради нешто што можеше да се процесуира и малце покажа. Немаше тоа да побегне, па тие снимки ќе побегне негде. Тие ќе бидат. Е, крива јавноста, виновни се сите тие што седнале заедно и на начин на кој што отишле и ја предизвикале таа реакција. Ја не ги знам како тоа го направиле. Ти велам, ја бев таму на
лична режија. А вие бевте со ВИП-от или да, сам платив. Карта не, не, карта не платив, затоа имаше, затоа што имаше за навивачи. Организирани беа вечерта, тоа превоз, секако дека сам ги платив тоа. А во тој случај имаше повеќе димензии или од аспект ни на плаќањата и како седат заедно и обвинител и судија и министер за правда, значи повеќе димензии имаше, да. Не влегов во тој детал. Но сега да кажам дека требаше малце тој ентузијазам да се задржи. Затоа што може би субјективен сум, него тоа малце ми... Може би малко, да, и овие работи не може да избегат од очите на јавноста, мора да завршиме, останав должна, значи, сакате само, да прокоментирате. Апсолутно на успехот на македонските фудбалери сите средувавме, тука нема спорно, меѓутоа остана таа слика како, нели како слика која што го отсликува како ни се поставени работите во судството. Онака од министер за правда, од едната страна судија, од другата страна јавно обвинител. Како се лика? Од секогаш. Јас во ниеден момент никогаш не сум кажал дека нешто во наративот како што има СДСМ дека се тоа што не го гледаме, не знаеме. Е, сега. Сакам само уште два момента да потенцирам кратко. Бидејќи завршуваме, морам да содјам за 30 секунди. На СДСМ му треба некој фиктивен противник со кој што ќе се бори како да е 2014-15, јас во ниту еден момент не го бранев ниту Мјалков, ниту Груевски, барем еве Муслив, вие тука како понезависни кажавте дали некој го набранив, него на напротив, потврдив дека така треба да се донесе на одлука на согласно извршната пред одлука на Бајден и дека вината зошто едниот не одговара, сега да не коментирам за другиот кога го прашува каде се наоѓа и како и тој исто за малку ќе ми избегаше, е на власта. Не може ВМРО да биде одговорен затоа што некој побегнал од државата, а институциите ги раководи власта. И во делот на повикувањето да се извини Мицковски за Груевски, е исто како јас сега да кажам, Ковачевски да се извини за Заев или Заев да се извини за овие двајцава генерални секретари што тој ги брил, а сега му се под кривичен проб. Да сватите еднаш дека не можете вечно да билдате рейтинг врз борба со фиктивен противник како да е 2014 и 15. Вие имате одговорност сега да ја раководите оваа држава и вие треба на дело да спроведете и владење на право, и економија, и поголеми плати во образование, и поголеми плати во генерално во сектор. Тоа е ваша одговорност. Дали сте свесни, а 2014 избил, дали сте свесни така, вие како помина политичка партија што значи пораката од стејт департментот на црна листа да биде поранешни од премиери? Па зошто сте вие во коалиција со исто еден човек, двајца имате во коалиција кој што се на црна листа? Тоа е навистина од тој од тоа време многу тешко. Дали е на вас со вас во коалиција? На црна листа на Стеле Парпент Лјупчо Гергески дали е со вас на тоа е сериозна, тоа е сериозна порака со Сојните Демократски Држава. Менто Скачи дали е со вас во коалиција? Тоа е на црна листа Никола Груевски. И затоа тешко ќе ви биде. Го поздравувам. Ние во коалиција нема никој што е на црна листа. Се извинувам, уште една реченица. Го поздравувам наративот на колегата Петрушевски што се извинувам. Но јас го повикав Кристијан Мицковски дали утре ќе се извини за Никола Груевски. Зошто ти не се извиниш за Зекири? Зошто ти да се извинуваш за туѓи криминали? Не сум... Зошто повикуваш некој да се извини за некој туѓи криминали? Христијан Мицковски е председател на ВМРО ДПМН, Никола Груевски и ќе одговара за своите чекори. Да се извини и да сега наскоро кога ќе биде премиер ќе ви покаже како треба да се руководи државата и како треба да се реформира судството. Ќе почекате полувремески период. Ајде правиме дебата дали ќе ги има Петрушевски, Талевски, Муслиови, благодарам. Благодарам има. Благодарам. Тука завршува вечерашното издание 24 анализа од мене. Пријатно, ги најавувам вечерните вести.